Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, носењето на Законот за јавното обвинителство ја гарантира европската иднина на државата. Тоа е европски успех и успех на правната држава. Од страна на високи претставници на Европската Унија, сѐ повеќе се нагласува потребата за носење на овој закон и се поврзува со датумот за отпочнување на преговори со Унијата. Сите демократски капацитети во државата и сите демократски сојузници на нашата држава се залагаат за законско решение кое ќе гарантира дека политичарите и политиката ќе бидат настрана од правосудството и дека политичарите нема да бидат обвинители. За сите актуелни случаи и предмети, без разлика на кого се однесуваат, вклучително и сите предмети и случаеви на специјалното јавно обвинителство, мора да се гарантира професионална и ефикасна разрешница. Беззаконие и криминал мора да бидат соодветно третирани и професионално разоткривани и казнувани. Тоа е можно само со обвинителство ослободено од влијанието на политиката. Затоа ги повикувам уште еднаш сите политички субјекти, сите политички партии, сите пратенички групи и претставници и независни пратенички групи да превземат одговорност и да бидат решавачки фактор кога е во прашање правната држава и европската иднина на нашата земја. Особено ја повикувам опозицијата да се надмине себе си со прифаќање на законско решение за јавно обвинителство, да докаже дека е против криминалот и дека е за владеење на правото. Благодарам.